Почитуван председател на Собранието на Република Македонија, почитувани пратеници, почитуван народе македонски. Зборуваме за Законот за нус производи од животинско потекло и одма на почетокот да кажам дека очекував да има реплика на говорот на пратеникот Љупчо, затоа што на некој начин ќе се отворија некои дилеми, дали го публикуваат или не го публикуваат законот од Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, меѓутоа кога веќе тоа го нема, ќе сметаме дека дека тоа е молчењето одобрување. Значи, предмет на законот, Закон за нус производи од животинско потекло, овој закон уредува многу специфична проблематика. Тоа е категоризација, собирање, идентификација, транспорт, отстранување, преработка, употреба и складирање на сите нус производи од животинско потекло. Значи, се она што не се користи од животните, на кој начин треба да го третираме. Ова е многу сериозна проблематика, бара многу стручност, бара многу компетентни институции и цврсти законски решенија да не дојде до различно толкување или преклопување на закони со што би се створило проблем во пракса. Затоа ќе очекувам одговори од Министерството. Спомнавме, законот е согласно регулативите 1069 и 142, односно укинувањето на регулативата 1774 од 2002 година, што наметнува нормално законско уредување на оваа проблематика. Тоа што преобладува како законско решение, јасно е дека клучен фактор во оваа проблематика ќе биде Агенцијата за храна и ветеринарство, и во иднина со имплементацијата на овој закон мораме да бидеме свесни дека оваа институција мораме час поскоро да ја поддржаме од било кој аспект, затоа што презема сериозни активности во своето делување, кои се многу битни и за здравјето и благосостојбата како на животните, растенијата, но пред се на луѓето. Затоа во иднина мора да се изработат детални правилници во однос на оваа проблематика, поголемо присуство, контрола во однос на оваа проблематика и нормално поголема предпазливост при увозот на нус производи во нашата држава. Кај мене повторно класична она дилема се провлекува, јасен е мојот став дека казните треба да бидат пропорционални на делото. Ние донесовме закон за прекршоци, каде што ги урамнотеживме казните за се од до минимални казни. Ова е уште една од таа проблематика каде што де факто се покажува дека малите казни не значат и решавање на проблемот. Ние сега ќе имаме со овој закон, односно прилагодувањето на законот за прекршоци, многу мали казни за оваа сериозна проблематика. Може да настанат сериозни последици за здравјето на животните, а пред се на луѓето, ако некој ги злоупотребува одредбите од овој закон. Тие последици и тоа загрозување на здравјето на луѓето понатаму ќе биде далекосежно проблем на целата држава. И од аспект на здравство, и од аспект на проблеми кои ќе се јават во секторот. Затоа мораме да размислиме за повторно отварање на закон за прекршоци и онамо каде што е потребно да се дадат соодветни казни за да не дојде до несакани последици. Ваквите казни се смешка за производителите кои сакат да го изиграат законот за нус производи од животинско потекло. Кај мене најголем проблем, односно најголема дилема во однос на овој закон представуваат завршните одредби. Имено со член 75 многу членови од овој закон ќе престанат со важност со влегувањето на Република Македонија во ЕУ. Да не ги бројам, тоа се негде
2/3 од сите членови кои се менуваат и кои се постоечки во законот. Ова значи дека кога ќе влеземе во Европската Унија, само 1/3 од членовите ќе останат во важност. Зашто го кажувам, зашто е проблематично ова? Затоа што имаме сериозни поглавја кои ќе престанат да важат со влегувањето во Европската Унија. И тоа член 1, каде што ги дефинираме, каде што е предмет на овој закон, што содржи. Понатаму член 4, каде што се даваат исклучоци. Член 22, посебни услови кои третираат различни ситуации од оваа законска материја. 58 член, каде што исто така се даваат посебни услови. Овие 4 члена се директно поврзани со уште 20 на члена кои се укинуваат со влезот на Република Македонија во Европската Унија. Прашањето е дали дотогаш ќе имаме исклучоци во третирањето на нус производите од животинско потекло. И тоа е во суштина решењето кое кај мене предизвикува дилема. Барам одговор на овие прашања, дали во овој временски период од денес до влегувањето во Европската Унија нема да настанат несакани действија во однос на оваа проблематика. Го молам представникот од Министерството да ми одговори на овие прашања, затоа што се пресериозни, затоа што може да настанат несакани последици. Дали со ова законско решение условно се доближуваме до европското законодавство, односно оставаме преодни членови кои ќе важат и ќе се толкуваат на овој или на оној начин, каде што институциите ќе даваат посебни одобренија за одредени проблематики на кои секако политиката ќе има влијание. И прашање е колку политиката ќе биде имуна на тие влијанија од бизнис секторот, односно од сферните интереси на групациите кои работат со овие продукти од животинско потекло, нели нус продукти. Ова се пресериозни теми кои секако мора да бидат час поскоро расчистени. Да не се повторувам, и во делот на ингеренциите за ѓубривата имаме сериозно преклопување на два закони. Со овој закон ѓубривата ќе се третираат на еден начин и ингеренција има Агенцијата за храна и ветеринарство, а со друг закон за ѓубрива, кој е специализиран закон, имаме надлежност на фитосанитарната управа. И прашањето е кои норми треба да ги запазат граѓаните кои работат со овие ѓубрива, односно на кој начин и од кој ќе ги земаат дозволите за работа со истите. Ова се пресериозни теми на кои мораме да добиеме одговор, иако некако како Министерството да зазело став со молчење ќе си го бранеме ставот. Бараме одговори на овие теми затоа што ги интересираат граѓаните, затоа што ги интересираат земјоделците. Ако го донесеме ваков законот, прашањето е што и кој ќе одговара за несаканите последици. Оставаме период на условно усогласување на нашиот закон со европските закони и слободно толкување на институциите во речиси сите области од оваа проблематика. Тие членови ќе ги избришеме затоа што со такви членови нема шанси да не примат во Европа, каде што некој слободно ќе може да толкува дали нешто може да се смета за нормално производство, дали е согласно закон или не е согласно закон. Во Европа оваа проблематика е цврсто регулирана согласно директиви. И прашањето е зошто не ги препишеме тие директиви и зошто од денес да не важат европските правила кај нас. Значи, повторно недокажаност и зошто дозволуваме, кога веќе сме го увиделе проблемот со двојно толкување на една проблематика, со два закони и различни институции, се доведуваме во прашање да ги збунеме земјоделците, односно во пракса да не знаеме кој за што е надлежен во државата. Ова е несериозен однос за вака сериозно прашање, типично за владата на СДСМ, ДУИ и
Златко Пенков. Златко Пенков има збор.